Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Екстремно ниското ниво на јавна комуникација со граѓаните и гласачите го одразува ниското ниво на кое веќе неколку години функционира Христијан Мицкоски. Ако некому досега не му беше јасен човечкиот и политичкиот профил на Христијан Мицкоски, деновиве може да му се разјасни преку неговиот Facebook профил. На Мицкоски очигледно не му е доволно тоа што е потрчко и послушник на Никола Груевски. Не му се доволни блокадите на државата, подкупувањето на здравствениот систем и пироманските деструкции. Не му се доволни ниту што релевантни европски истражувања го посочија како извор на лажни вести. Политичкиот пироман Мицкоски проложи жестоко и упорно да оди надолу, однесувајќи се како обичен трол што дели пцовки на интернет. Прашање е само од која плажа недолично пишува, навредува и псуе Мицкоски. Толку може Мицкоски, толкав му е капацитетот и тоа му е нивото. Некој што не може да издржи критика, не е кадарен за било каква политичка функција, а камоли за позиција која подразбира носење на одговорни одлуки. Мицкоски не е кадарен да води партија, не е кадарен да води ниту профил на Facebook. Ви благодарам.